Реформите во судството веројатно се пред еден од своите најголеми предизвици. Новиот закон за кривична постапка стапи на сила на 1 овој месец. Промените почнуваат кај обвинителството, полицијата, судовите, а треба да ги почувствуваат граѓаните. Првично законот требаше да стапи на сила во ноември 2012-та, но планираните реформи го затекна обвинителството неподготвено, ниту технички, ниту кадровски, ниту пак тогаш некој предвиде пари во буџетот за да може да се подготвува најголемата реформа во правосудниот систем. Потоа ЗКП почела да се применува селектирано, само во оделението за организиран криминал во јавното обвинителство. Тој чекор своевремено е разбранува стручната јавност. Не може така да се применува новиот закон за кривичната постапка, осима институти од почетокот до крајот. Значи, постапката ќе се применува по новиот закон во целина или нема да се применува по новиот закон во целина? Сега ние ќе кажеме овие одредби кои се однесуваат за организиран криминал. А ако сакаме да направиме листа од законот за кривична постапка, кои се тие одредби кои се однесуваат на организираниот криминал? Нема такви. Значи, тие одредби се однесуваат на процедурата. На тоа како ќе се спроведе постапката во судовите. Не можеш да кажеш сега за ова дело ќе водам процедура по овој закон, затоа што процедурата по тој закон треба да се води од почеток до крај. Или ќе кажеме за членовите од таа глава и од другата глава од кривичниот законник ќе се применува ЗКП, новиот, а за другите ќе се применува стариот. Експертите тогаш тврдеа, Македонија не е подготвена за оваа реформа. Но дали сме подготвени и денес? Регионалните искуства сведочат нешто друго. Босна и Херцеговина прва влезе во овој оган. Босна и Херцеговина дуго веќе применјuje тај принцип кривично-процесnog законодавства кој е сад пред Македонијом и кој е сад пред Србијом, едним делом пред Хрватском, у односу на неке специализована тужилашта. И кад се сад сетим тог уназад, у том периоду сам радио као адвокат и стицаjem околности био и показни брanilac, kolega Jan Amerikanac je i ja smo bili ti glumci u teatru koji je proigravao situacije po novom ZKP-u, nova suđenja, a stvarne sudije i stvarni tužioci, stvarni advokati su ili sudili ili sjedili u publici, to proučavali. А Србија, исто како и Македонија, започна со селективна примена само во делот на организираниот криминал. Vidite, novi zakonik je donet krajem prošle godine, u septembru 2011. I u prelaznim odredbama je predviđeno da se počne primenjivati početkom ove godine, tačnije 15. januara, ali samo u predmetima za organizovani kriminal. A u ostalim predmetima od 15. januara iduće, dakle 2013. godine. Ja mislim da to rešenje nije dobro, čak je i protivustavno, jer diskriminiše građane. Jedni odgovaraju po jednom zakonu, drugi po drugom zakonu, jedni imaju jedna prava u krivičnom postupku, a drugi druga prava. Suprotno tome, Ustav kaže da građani moraju biti pred sudom i pred zakonom jednaki, a ovo očigledno nije na toj liniji. Се согласувам дека подобро би било во целост да почне примената, но сите треба да имаме разбирање дека сепак се големи финансиски импликации и покрај цврстата волја на владата на Република Македонија за целосна примена, финансиите
не овозможуваат во моментот такво нешто. Повеќе од 60% од адвокатите во Босна го напуштија кривичното право во моментот кога почна примената на законот. А проблем имали и со полицијата, која одбивала да го прифати новиот концепт, во кој тие не се главните играчи во истрагите. Prvi problem koja se Bosna i Hercegovina sudarila, to je problem tužioca i advokata. U suštini su sudije najlakše prihvatile novi zakon, a tužioci i advokati sa najvećim otporom. Tužioci su dobili istragu, da oni vode istragu, dobili su obavezu i odgovornost da pribavljaju dok na kraju da dokažu ono što tvrde. Advokati zato što su izgubili jedan ogroman argument da sve prebacuju da je neko drugi trebao da uradi i što su oni dobili obavezu da vode svoju istragu, da pribavljaju dokaze i da snose odgovornost za svoj rad. Jer postojala je mogućnost i postoji dan danas mogućnost da zbog neadekvatne odbrane pravne pomoći koja je pružena klijentu se snose posljedice. Policija je imala veliki problem sa prihvatanjem novog koncepta jer oni su teško prihvatili da se oni malo pitaju kada je reč o руковоđenju истрагом. Но освен што истрагата преминува во рацете на обвинителите, голема новина е вкрстеното испречување. Također odbrana će imati veoma značajnu ulogu u toj fazi tokom glavnog pretresa koristeći privilegiju unakrsnog ispitivanja. Ne samo zbog toga što će pitanja moći da se postavljaju neposredno, nego i zbog toga što će moći da postavlja u unakrsnom ispitivanju ta takozvana sugestivna pitanja koja su do sad bile zabranjene. To znači da se može u formi pitanja već nagovestiti i odgovor, znate. Dakle, vi možete u formi pitanja koje počinje sa da li je tačno ispričati sve ono što pitate, a da svedok samo odgovori jeste ili nije. Do sada pitanje nije smelo da sadrži odgovor. To se smatra, ako pitanje sadrži odgovor, sugestivnim pitanjem i to je predsjednik veća zabranjivao. Sada u osnovnom ispitivanju to neće moći, ali u takozvanom unakrsnom ispitivanju će biti dozvoljeno. To je možda tehnički detalj, u stvari je vrlo bitna situacija, to je direktno i unakrsno ispitivanje. Direktno ispitivanje ispituje onaj ko je doveo tog svedoka, a unakrsno suprotna strana. I suprotno svemu onome što je pravna škola na prostoru bivše Jugoslavije učila, nije dozvoljeno navođenje na odgovor, nisu dozvoljena takozvana kapiciozna pitanja, nisu dozvoljena podmetanja, sad jesu. Ili plastičnije, kad se sjetite svih američkih serija u kojima advokati, tužioci dociraju pred odbranom, ispituju svedoke, hvataju kao laž, to je to. I ta situacija direktnog i unakrsnog ispitivanja je stvorila najveći problem tužiocima i advokatima. Zašto? Zato što su jedni i drugi se suočili sa svojom mogućnošću u sudnici da plasiraju ono što misle da je tačno. Santiago was a substandard Marine. He was being transferred. That's not what you said. You said he was being transferred because he was in grave danger. That's correct. You said he was in danger. I said grave danger. You said, is there any... I recall what I said. I can have the court reporter read back to you. I know what I said. I don't have to have it read back to me like I'm... Why the two orders? Colonel? Sometimes men take matters into their own hands. No, sir. You made it clear just a moment ago that your men never take matters in their own hands. Your men follow orders or people die. So Santiago shouldn't have been in any danger at all, should he have, Colonel? You snotty little bastard. Did you order the code red? You're goddamn right I did! Најавата на овој закон предизвика жестоки собраниски расправи во српскиот парламент. Predlog
Predlogom zakonika omogućeno je odbrani da u toku istrage prikuplja dokaze i materijal u svoju korist. Predlog ovog zakona je devalvacija načela istine, jer ovako čudna mešavina anglosaksonskog i kontinentalnog prava, bojim se da će naše pravosuđe dovesti do ćorsokaka. U redu je to što stremimo i težimo da svoje pravo unifikujemo, odnosno približimo pravu zemalja Evropske unije, ali je notorna činjenica, to smo govorili kad smo kritikovali i sadržinu i način donošenja Ustava, da tužilac zbog načina svog izbora itekako zavisi od izvršne vlasti. Ja mislim da tako krupan eksperiment nije trebalo vršiti u ovo vreme, kada imamo mnoge druge probleme, kada se tek konstituišemo kao države. Bilo je celishodnije držati se proverenog starog zakonika, a reformu u tom pravcu, koja je sada na dnevnom redu, ostaviti za neka stabilnija vremena, mirnija vremena. Кај на законот стартува без отворање на предвидените истражни центри во рамките на обвинителството, што значи истрагите продолжуваат под капата на МВР, што значи моќта на МВР се уште е тука. Надлежните велат можело и вака, центрите ќе дошле подоцна. Техничката, кадровски, финансиска подготвеност за превземање на обврските од законот се проблеми на Србија и на Босна, која веќе одамна го практицира, но и сега на Македонија. А тука е и недовербата во системот, koja je zajednička niška na site državi. Ono što je najteže rešiti, to je jedan sukob, jedna protivrečnost između stranačke pozicije javnog tužioca i njegove dužnosti da kao državni organ štiti javni interes. Što znači da u tom drugom svojstvu on mora biti nepristrasan i mora voditi računa o zaštiti ljudskih prava. On se, dakle, nalazi u jednoj dvostrukoj i donekle kontradiktornoj ulozi, koju će, imajući u vidu stepen obrazovanja i stečene navike, a i kulturni ambijent koji vlada ovde, veoma teško biti ostvarivo. To će biti najteža prepreka da tužilac zadrži poziciju stranke, а да остане објективан. Менталитетот на луѓето кои што ја обавуваат судската функција и обвинителската функција. После толку години, ако зборуваме за менталитет на судии кој што не одговара, јас на вистина се прашувам како сето ова понатаму ќе функционира. Tužilaštvo je ovde pod velikim uticajem izvršne vlasti i to je jedna ogromna prepreka njegovoj nepristrasnosti koju bi trebalo da ima kad vodi istragu. Има ли доволно луѓе, има ли доволно пари и доволно политичка волја за новиот закон за кривична постапка на вистина да ги донесе големите промени и реформи, онолку големи, за да можат да ги почувствуваат и граѓаните? Или ова ќе биде еден неуспешен експеримент кој ќе ја декомплицира сликата за партизираното судство? Најдобро може да се увиди, да се утврди која ќе почне примената, дали треба надградба и на ова законско решение, имајќи предвид дека сум склон на едно начело дека надградбата секогаш е потребна и добра, особено кога се констатира дека треба некое дополнение, но сепак сметам дека се предвидени во законското решение и тоа добро е предвидено, но да му дадеме шанса првин да почне примената и да следејќи ја примената ќе дојдеме и до најсоодветната констатација која пред се ќе биде во интерес на граѓаните и на институциите.